И да те наежи, и да те расплаче, и да те разгре. Дай си време да направиш се, зашто предходно си немал време. Да седнеш, да станеш, да јадеш, да любиш, да дишеш, да твориш, да се молиш, да сонуваш, без да ја трчаш трката која нема крај и во која сите изгубихме повеќе од колку што сме добили. Сега е време за сам со себе, сам пред себе, сам за себе, сам, а за сите. Нека љубовта, верата и надежта не води, па да го наполниме широсокак кафичите, кафаните, салите, театрите, да му се насмееме на животот и да си го сакаме нашиот град, зашто еден ни е најубавниот. И затоа овој концерт го нарекохме со љубов за Битола. А до нашето следно видување, чувајте се, заштитувајте се, почитувајте ги мерките и бидете ни здрави и живи. За вас, за нас, за здравствените работници. Добра ви ноќ. Благодарам на сите.